Различна ќе биде сликата на Скопје во очите на папата Франциск и на оние чија секојдневна живеачка е во главниот град на државата. Активност имаше на автопатот Пријателство, на булеварот Александар Велики, се пополнуваа дупки кај рекорд, се заваруваа шахтите на плоштадот, се разобувуваше делот пред католичката црква. Во последниот период во Скопје се чистеше, се асфалтираа улици, се фарба огради, но само по трасата каде треба да помине папата, а онаму каде тој нема се движи, ситуацијата е сосем различна. А каква е таа? Дорека во одредени делови, ажурноста беше на високо ниво и активностите одаа брзо, деловите од Скопје кои папата нема да ги види, остануваат заборавени и представуваат секојдневен проблем за граѓаните. На помалку од 5 километри од центарот на градот, во скопската наслаба кисела вода, шахтите над нивото на коловозот и дупките представуваат опасност за возилата, а опасност за здравјето на граѓаните кои минуваат таму е и прашината, која секојдневие поради неасфалтираните тротоари. На влезот на скопската наслаба Припор, граѓаните секојдневно се сведоци и ненавдива мини депонија. Тие велат дека подолг период состојбата останува иста и ништо не се презема за нејзино подобрување. Има веќе една година од кога почнаа да прават, не е ништо направено, не е ништо реновирано. Значи нема првин децава кај да одат до школа, треба секој родител да го води детето до школа. И прашина сегда. Ова е чудо. Граѓаните нека се сногиат. Како знаат и умеат, тоа е тоа. Колку време нема више механизација за работа? Па не пратам толку, ама нема долго време. Нема механизација. И све се работи у место. На едно место 10 пати копат. Се за сега се стагнира тоа, сам што се напри, остана то во остана. Ништо не се работи. Колку време веќе вака сте? Па скоро цела година време ова. И така и ќе остане ова, што мислам, кога што се гледа работава. Никој не е заангажиран, така седи ова. Мислам, ова ништо не се... Поточно за Припоров нагор не се прави ништо. За ваквата ситуација во главниот град, реакција имаше на социјалните мрежи, каде се бара папата да помине на што повеќе места низ градот. Папата ќе проаѓал на рекорд, стави асфалт, ќе поминувал кај камени, мозго среди акеот. Стискам палци да дојде малку под настинат па да сврати на клиника. Може конечно Народецов ќе добие достоинствени болници на место Плевни. Инаку во вторник, кога папата ќе биде во Скопје, клиничкиот центар ќе работи само зитни случаи. Сите прегледи закажани преку мој термин се откажуваат за тој ден. Неколку часа затворен ќе биде и скопскиот аеродром.